Ве поздравувам од Центарот за убавина Афродита Ес, салонот Водно. Кога минатиот пат бевме тука, причина за нашата посета беше да ви претставиме еден од најмодерните методи за одржување на убавина на лицето и на телото. Денес сме тука за да ви претставиме еден нов проект на Центарот за убавина Афродита Ес, кој што опфаќа и центар за обука. Имено станува збор за проект кој што им нуди можност на сите кои што сакаат да се преквалификуваат и да зачекорат во светот на убавината и козметологијата, можност да присуствуваат на претстојните обуки кои што ги одржуваат високо обучени кадри, а ви нудат и меѓународно признаен сертификат. Во следниве минути за оваа тема разговарам со Сузана Блажевска, сопственичка и менаџерка на Центарот за убавина Афродита Ес. Сузана, добро утро. Добро утро, добре дојдовте. Баш ми е драго што повторно се гледаме и што ќе зборуваме исто за една убава тема, како да создадеме козметичари кои ќе се баваат со оваа дејност, дејност за убавината. Центарот за убавина Афродита Ес е лидер во својата област цели 30 години, а 20 години наназад сте и вистински расадник на квалитетен кадар за оваа струка. Но еве, токму сега се во тек уписите за најновата школа, најновата обука, која што ќе им даде можност на сите заинтересирани на еден професионален и на еден навистина одлично организиран начин да ги осознаат тајните на убавината. За што всушност станува збор? Па вака, значи, рековме, уписите се во тек. За сите тие што не знаат, значи, Афродита Ес има и центар за обуки. Обуката е за козметичари, естетичари. Сега би сакала јас само да нагласам пошто се двои нашата обука од другите обуки. Значи, се работи за една сериозна школа која има многу голем број на часови и каде што учествуваат врвни обучувачи, како во теоретскиот дел, така и во практичниот дел. Значи, нашето искуство веќе скоро три децении ни дава можност да направиме добар кадар. Од тука тргна идејата, значи, јас се бавам со обуки повеќе од 20 години, програмата беше моја, но ги спроведува дипломите преку оние институции кои имаа верифицирани сертификати, за да на крај се стекнат, нели, со право да можат и да бидат козметичари и да работат. Тоа беа институциите како Работнички универзитет Скопје, Тетово и Дом на занаетчии. Но 5 години ние веќе направивме подружница во Афродита Ес центарот за убавина, направивме Афродита Ес центар за обуки. И веќе почнавме, значи, да даваме обуки, лично наши, а веќе од лани добивме и ни ја признаа, значи, ни ја верифицираа програмата за работа и да, веќе преку нашата програма може да добијат меѓународни и единствено признаени, значи, сертификати од МОН, од Министерство за образование и наука. Програмата се состои во голем број на часови. Значи, тоа е многу важно за да се стане еден добар козметичар. Сеопфатна е, за да се биде козметичар, значи, навистина треба да има познавање повеќе отколку со неколку часа или неколку недели да се заврши обука. Обуката трае 4 месеци и таа може индивидуално да се приспособи спрема групата. Групите се мали, за да можеме да им се посветиме и да можеме да ги поминеме заедно со нив сите практични часови, каде што по завршување на обуката, тие да бидат способни, значи, да си го положат испитот и веднаш да почнат да работат. Опфаќа основните дејности што треба да ги знае еден козметичар, техничар. Тоа се, значи, нега за лице и кожа, потоа нега на тело, депилација, масажи на тело и од естетика надградба на нокти, значи педикир, маникир со надградба на нокти и траен лак. Значи, за да може некој да се бави со оваа дејност, навистина ова се основи на козметиката и мора да ги знае. Без разлика која дејност повеќе ќе му лежи, ќе ја работи, која помалку, но мора сѐ да знае за да може да стартува и да биде добар во својата работа. Значи, 220 часа ќе добијат, од кои 170 часа се практична настава. Практичната настава ќе се води под мое менторство, ја како еден гранд мастер кој сум на највисоко ниво, значи јас ќе ја водам, а имам обучени ментори кои ќе бидат присутни за цело време додека доаѓаат и практично ќе се спроведува обуката во Центарот за убавина на Водно. А додека теоретскиот дел, значи, ќе биде од високо обучуван кадар, ќе биде од доктор, каде што ќе добијат убави информации, сѐ што е потребно да се знае за кожа, за нега, анатомија и сѐ што е потребно за да биде, нели, на крај верифициран козметичар, естетичар. Целта на овој образовен систем на Центарот за убавина за обука беше да направиме високо квалификуван и способен кадар кој ќе може да одговори на најновите светски трендови кои се применуваат во историјата на убавината во светот. Значи, да не биде тоа почетни чекори, што ние со години више тоа не го работиме, него на најсовремен начин да ги научиме како може да се работи, како може да се подобри состојба на кожа, тело, раце, нозе и да се разубават. И по завршување на нашиот курс, значи, навистина тие ќе можат да одговорат и надвор од границите, затоа што ќе работат по најсовремени методи. А додека трае обуката, значи, таа ќе биде опфатена прво, значи, теоретски, второ, нега на лице, каде што ќе ги помине и не само препаратите, значи, основи, дијагностика, нега, него ќе ги помине и сите светски апарати. На кој начин може да се, значи, таа сеа фама по убавина, ние знаеме, никој не сака да е стар, сите многу вложуваме убаво, сакаме убаво да изгледаме, значи, оваа индустрија расте, има плејада од апарати кои може да ја подобрат состојбата, а е во ниво на козметика, значи не спаѓа и естетика не спаѓа во абразивни третмани, а даваат многу убави авангардни резултати, значи ќе имаат можност во нашиот центар да научат да работат на сите тие апарати и да се запознаат на како се работи оваа работа на малку повисоко ниво. Значи, за сите тие што се заинтересирани, што сакат да вложат во себе, а ова е одлична инвестиција да се вложи во себе и да се отиде чекор напред, да се издвојат од конкуренција, да започнат свој бизнис или да работат некаде, значи, со такво познавање и да бидат ценети. Затоа курсот почнува, курсот е започнат, а сега до 20.10. направивме една промоција за првите пет кандидати кои ќе се пријават, ќе има 20% попуст од цената што е дадена. Цената не е висока со оглед на тоа што ќе добие, нели, верифициран сертификат меѓународен и со тоа што ќе биде на едно високо ниво и каде што може веднаш да си започне и има многу голем број на часови, може да се прилагоди од 3 до 4 месеца таа програма, значи, реков, зависно индивидуално, кој би сакал помалку, може да ја направиме, нели, со повеќе фондови, во еден месец би можеле со редовно доаѓање да го поминеме тој фонд на часови. Значи, за сите тие што сакат веќе да вложат во себе и да успеат во тоа што вложиле, значи, знаењето е моќ, тоа е инвестиција што те носи чекор напред, сега е вистинска можност да го направат тоа, да се пријават меѓу првите, да добијат и попуст или до крајот на ноември, до каде што ни тече овај уписниот рок, да се пријават на нашите телефони, може на Инстаграм, на Фейсбук, може на WhatsApp. Значи, Афродита Ес, познати се нашите телефони, познати се нашите локации, нашите веб страници, значи било каде да се обратат, ќе добијат одговор од нас и ќе добијат поголеми, подетални информации и да отпочнат да го спроведат ова, да го фатат курсот, пошто бројот е ограничен, и да завршат и да бидат верифицирани козметичари. Се чини дека е ова одлична шанса за сите што сакаат да направат нешто ново во својот живот, во својата кариера, а би се рекло дека оваа професија станува сѐ поатрактивна во последно време, но каква е состојбата на пазарот? Постои ли дефицит од квалитетен кадар? Да, Да, прашањето е многу добро, постои дефицит. Значи, сѐ повеќе козметичари излегуваат на пазарот на трудот, а всушност никој не бара работа. А тоа се должи затоа што зимаат брзи курсеви и започнуваат самостојно. Има грантови, државата помага за да, нели, се осамостои посебно ова женското претприемништво, кое е сега многу важно, нели, да се помогне, да се осамостои жената. И има грантови и малку не функционира тоа како што треба, значи не може само да се земе грант и да се започне бизнис. Прво треба да се научи дејноста која сакате да се бавите и да работите, а потоа да отворите. Отвараат многу брзо и не успеваат, затоа што не се доволно едуцирани, затоа што се случуваат работи кои не треба да се случат и после ја губат самодовербата и доколку им е даден тој рокот со грантот да мора да го издржат, издржуваат, после затварат и повторно бараат работа, а кога ќе побарат работа, исто ништо не знаат. Значи, не се воопшто способни да отпочнат и на друго место да работат. Значи, расте во подем оваа дејност, можам да кажам, значи има сѐ повеќе и повеќе козметичари, но квалитетно и стручно оспособување е сѐ помалку. Нешто стана многу модерно, актуелно, сите нешто даваат курсеви, академии, часови, не знам тоа, и да се отвори на социјалните мрежи, обавезно некој ќе ви излезе, кој за два дена дава курс, кај што имате меѓународен сертификат, колку се и тие меѓународни, не знам, и се даваат непотребно пари таму каде што не може ништо да се научи. Ова е занает, ова треба практично да се учи, значи да се доаѓа подолго време во придружба на некој што може да ви го пренесе своето знаење и да ве упати и да ве научи убаво да работите. Е, тогаш веќе може да се застане, да се земе животот, бизнисот во свои раце и да се напредува напред. Верувам дека ќе има многумина кои што ќе сакаат да ја искористат оваа шанса која ја нуди Центарот за обука при Центарот за убавина Афродита С. Сузана, ви благодарам и ви посакувам успех во овој нов проект и што поголем број на квалитетни козметичари кои што ќе може потоа да понудат навистина одлични услуги за сите кои што имаат потреба од нив. Благодарам. Значи, можам само да додадам овде за сите тие што ќе го поминат нашиот курс и ќе земат сертификати, ќе добијат како бонус еден месец да волонтираат по завршување на курсот и можност за вработување. Дополнителен мотив да се приклучат на повикот и на време да се пријават да бидат учесници. Благодарам уште еднаш. Благодарам и јас.